Епа! Ова е специјална епизода, посветена на цитати од Пауло Коелјо. Гледам дека женскава публика ми е малце подзапоставена и решив да им обрнам малце внимание. Со што, ако не со статуси од Пауло Коелјо? Буквално секое интервју што го имам во животов мој скромен прочитано, на манекенка или топ модел, кој ќе ги прашет која литература ви е вам омилена, значи буквално секогаш мора да имат барем една книга од кој, ако не Пауло Коелјо. Тоа е затоа што веројатно во предговор имат шест техники како да си самоуверена на модната писта или како да стаиш римел со еден потег, а да не ти се размачкат. Затоа жениве го сакет. Цитатите на Пауло Коелјо, почитувани дами и господа, се со длабока филозофија. Респект максимум. Еве неколку. Кога немав што да изгубам, тогаш всушност имав се. Готово. Ова ко за Македонија да е праено. Оригинал. Според Коелјо и ние све имаме. Бензин во колана немам. Дечко немам. Фала Богу. Солј во очи немам. Ти, брат, шо имаш? Све. Одиме понатаму. Еве уште еден. Ој, каков е. Бо, спремни? Пази сега. Ако нешто доволно сакате, целиот универзум ќе се погрижи тоа да го добиете. Господе, ко Валентина Божиновска звучам. И тоа е факт. Еве Грција, на пример, не да сакат да си го смениме името, изгореа луѓето. И ете, нели гледате дека целиот универзум работи на таа желба да им биде исполнета? Сите дојдоја да не убедат, да не натерет да се решиме. Ура! Браво! Је! Ние од друга страна не знаеме што сакаме. Затоа универзумов ништо не ни исполни. 20 години сакавме да влеземе во Европска Унија. Сега појма немам, сакаме ли, нејкиме, нико не знае. И ти кој сакаш биди, ако сакаш и универзумот биди, ќе се збуниш. Не знаат како да постапи, шо аџиба да ни исполни. Затоа изгледа универзумов се шо мој да направите, по едно лижавче да ни дајт за да се олабаиме. Знаеш така, колку да не плачиме. Еве уште една изрека, прејака, препонај прејака. Пази, сетете се, каде што ви е срцето, таму ви е и богатството. Бо! На многу души мачни во оваа земја срцето им е во Манчестер, Милан, Реал. Таму им е срцето. Ама богатствово, нјенте. Затоа сите автоматски си мислат дека богатството му е в хладилница, само денот не е дојден. Знаеш, требит услови да се погодат. А, Пауло Коелјо, и ти ѓубре си. Потајно си уплаќаш бателивчиња, а?